Дел од фасада се сруши во строгиот центар во Штип, веднаш до градскиот плоштад. Парчињата, малтер тешки по десетина килограми, за влакно се разминаа со минувачите во тој момент. И чудо е како останале неповредени, велат очевидци за телевизија Стар. Случајот ги вознемири сведоците на настанот, а купот малтер ги предупредува останатите за потенцијалниот голем ризик. Абе, леле, згодно, ма, кога минеше там покрај, не гледаше, оно згоре ќе ти падне, ќе ти удар. И готово. Дечко, тука не е ништо безбедно во оваа држава. Никако није безбедно, ја нисам из Македонија, али ово се код нас дешава у Србији, тако да препознаем проблем. Треба да се среди тоа. Треба и за лицето на градот. Самата зграда треба лице да се среди. Не е само безбедносно прашање, него самото лице на зградата, на градот, центар на градот е. Уште полошо, ризичната фасада е точно на влез во аптека, каде фреквенцијата на граѓаните е голема. Ова упатува на проверка и на останатиот дел на фасадата на оваа зграда.